Hem size hem bize. Yarı sana, yarı bana. Уште еден филм за кој музиката ја работеа битолчаните Фултин, успешно прикажан на реномиран светски фестивал. Имено се работи за документарниот филм Медена земја, кој што беше прикажан во рамките на филмскиот фестивал Sundance. Критичарите ги бележаа своите импресии уште за време на проекцијата, а само неколку часа по премиерата се огласија со позитивни критики во медиумите и на социјалните мрежи. Имено познатиот филмски критичар Ентони Кауфман од Screen International по премиерата на Медена земја истакна: «Бев скептичен, но откако го гледав се убедив дека гласините кои се шираа на Sundance за македонскиот документарец Медена земја се вистинити. Овој документарец е совршен колку што еден документарец би можел да биде». Холивуд Репортер пишува: «Во оваа ера на кризи на изумирање, загрозени природни живеалишта, Медена земја раскажува приказна со универзален одглас, дури и кога открива заборавено место, кое е толку специфично и необично што повеќето современи луѓе од западниот свет никогаш не би можеле ни да го замислат». Медена земја е во режија на Љубо Стефанов и Тамара Котевска и е во официјална конкуренција на престижниот фестивал за независни филмови Sundance, во категорија со уште 11 други документарни филмови од целиот свет. Покрај режисерите на премиерата на Sundance присуствува и продуцентот и монтажер на филмот Атанас Георгиев и снимателите Фейми Даут и Самир Лјума. Веднаш по премиерата беше организиран и промотивен настан за Медена земја во Парк Сити, на кој што беше дегустиран автентичниот мед, собран од Атиџе, главниот протагонист во филмот, како и македонски висококвалитетни вина. На манифестацијата, чие што годинашно издание се одржува 24 јануари до 3 февруари, ќе следуваат уште неколку проекции на македонскиот филм. Sundance е најголем американски фестивал на независен филм и еден од најпрестижните во светот на ниво на фестивалите во Берлин, Кан, Венеција и други. Медена земја раскажува приказна за Атиџе, последната жена од гледувач на диви пчели во Европа, која живее сама со својата мајка во Централна Македонија. Главна идеја на филмот е да се прикаже припадноста на човекот кон природата и нарушување на природната рамнотежа преку судир на два различни начини на искористување на земјините ресурси. Зад музиката, како што веќе напоменавме, на Медена земја стоят членовите на групата Фултин. Како музички супервизор се јавува Рана Ејд од DB Studios од Бейрут. Документарецот е во продукција на Apollo Media и Trees Films и е реализиран како дел од програмата за зачувување на природата во Македонија, проект на Швајцарската агенција за развој и соработка, координиран од Фармахем и поддржан од Агенцијата за филм на Република Македонија. Тимот на македонскиот документарец ги повикува граѓаните да се приклучат на нивната акција со која финансиски би им помогнале на децата кои се дел од филмот. На нивната официјална веб страница авторите започнаа кампања преку која секој може да нарача тегла мед, а парите од продажбата ќе бидат потрошени за образование на децата. Тие би биле среќни да се запознаат со вас, но тие се во Медената земја, далечно место каде се минува и ништо не е сигурно, дури ниту водата во жешкиот сончев ден или топлиот оброк во ладна зимска ноќ. Вие можете да им помогнете на овие 8 деца: Мустафа, Вели, Али, Алит, Гамзе, Лютфиш и новороденчето кое се уште нема име, се вели во кампањата. Доставувањето на теглите започнува од 1 март.